Водата од градскиот водовод со која се снабдуваат граѓаните на општина Кочани и на уште десетина населени места во општината е хемиски и бактериолошки исправна за пиење. Ваков заклучок произлезе од денешната расправа на седницата на Советот на општина Кочани. Ставот на Комисијата за здравство го пренесе нејзиниот претседател. Треба да дадеме една препорака дека единствена вода која што е бактериолошки и хемиски исправна во моментот, тоа е водата од водоводната мрежа. Ние како советници, еве и медиумите, можеме да го искористиме овој момент да кажеме на препорака дека сите граѓани можат слободно да ја користат оваа вода и да кажеме на препорака да не ги користат оние алтернативни извори на вода кои што постојат и ќе постојат и во иднина. Анализите за исправноста на водата за пиење од градскиот водовод ги прави Заводот за јавно здравје од Кочани во согласност со годишната програма за работа. Јас дадов информација за квалитетот на водата за пиење од градскиот водовод. Дојдов до констатација дека водата бактериолошки и физичко-хемиски од водоводната мрежа е исправна. И од комуналното јавно претпријатие Водовод со став дека водата се хемиски и бактериолошки испитува, не само од страна на Заводот за јавно здравје, туку и во лабораториите на фабриката за вода и чиста се испорачува до крајните корисници. КJП Водовод во целост ги исполнува законските норми во однос на бројот на мострите кои што треба да бидат третирани по оваа проблематика. Законот налага, значи, законскиот минимум кој што е наложен со законот, ние сме го исполниле. Законот дозволува и поголем број на мустри доколку има можности за тоа. Значи, околу тоа нема дилеми, Водовод Кочани недвосмислено ја има исполнета законската обврска и сите анализи од прва до последна покажуваат дека водата е исправна за пиење по сите параметри. Посебна расправа на седницата предизвикаа испитувањата за исправноста на водата за пиење од другите јавни водоснабдителни објекти во планинскиот дел на општината и градските населби. Од испитаните премероци, најчесто овие води се хемиски и бактериолошки неисправни за пиење, за што беше заклучено Советот на општина Кочани да изнајде начини за квалитетно водоснабдување на населението од овие извори, да се постават информативни табли за неисправноста на водата и грижата кон селските водоводи да ја преземат општина.